И за твоја информација, ова што е вака ставена норма е на барање на Левица, Да им се заблагодариме на ВМРО-ДПМНЕ. Не, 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 треба на Левица, не, не, треба на Левица да и се заблагодари, зашто мојот свиркач ми тврди, ајде ќе го кажам кој е свиркачот, дека е на барање на СДСМ за да и учини на Левица. И ако се сеќаваш, на една собраниска седница кога беше ковидот, кога Заев излезе му се обрати на Пасиев, му рече: „Добро се, зошто ова го правиш, кога знаеш дека јас ти помагав да дојдеме до ова што сме сега?“ И да ми веруваш дека е така. А не, не е така? Не, не, да ми веруваш дека е така што ми кажал од свиркачот. Движењето Ленка беше иницијатор на протестите, а благодарение на тоа движење прерасна во политичка партија во која што е денес. Ама до денеска знаеш дека го и обвинуваат за печатите, Здравко Савевски води судски спор. Се уште води? Да. Здравко Савевски има, тука имам една изјава на една девојка која што била од помладокот, која што кажува како Димитар ги киднапирал печатите и ја направил партијата.